A, okej, okay, slušam me. A, samo da vidim još ove su projekte rod. Nešto do mene? Dobro. Mac problemi. Čekaj da probam vrat. Robotoš je pred jedno sad vreme, sad ću vidimo. Opa, evo ga, dobro. Valjda će izdrža ovako, okej. Okay. Zdravo na site, hvala Dara na dobro to intro. Da li sluša okej okay, mikrofon, pošto nemam baš osa dvaka? Okej, okay, super, top. Znači, ja sam Ilija Boshkov, danas ću vi zborovam malku za Zero Effort Backends with Strapi. Ne baš Zero Effort, ali je prilično blizu do toga. I nekako mnogo mi je interesno kako se... Се случи овие три презентации од немање бекенд, па сега имаме три бекенди, сите три некако, кога ги видов, некако ми се поврзава дека се баш нешто слични како да сме се договарале, ама не сме се договарале, дефинитивно. Така што сега малко ќе ви кажам и аналогии со презентацијата на Никола пред мене и се надавам и за со презентацијата послед мене. Прво нешто за мене, јас сум Илија, имам некој си love-hate relationship со JS. Не го сакам многу како јазик, ама ми е многу згоден и многу брз ми е за прототайпинг, за брз развој, број 1 дефинитивно. Или е тоа, или е Python, нема нешто многу избор тука. Инако јас сум full-stack developer во CodeCamp од 2017. Под full-stack мислам сум работел од мобил до Lambda, AWS, фронтендови со React, Angular, Vue, од се по нешто, генерално. Така што мислам дека... Мислењето кои ще ви кажам сега се отприлика базирина на нешто што сум го минал некојаш или ми изнервирало или бла-бла-бла-бла-бла. У свободно време конвертирам од JS во TypeScript. Окей, okay, значи да почнеме од почеток. Значи што е прво бекенд? И уште еднаш да ви се извинам за полукав да речки од полулитературно нешто што ќе пробам да го изведам, ама се надеваме разбирате. Значи што се бекенди? Бекенди се обично конекцијата меѓу UI-от, тоа што и корисникот го гледа и нашите податоци. Секако тука нешто има бизнес логика, не е толку едноставно, ама да речеме дека е тоа. Најчесто што правиме, имаме некој REST API кој што експонира некоја дата, кодирана во база или било каде на друго место, небитно. Најчесто на бекенд имаме некој си user management, имаме storage, имаме автентикација, авторизација, пермисии, глупости, сето тоа е на бекенд. Не му веруваме на клиентот да биде безбеден, така што тие сите тие работи ги мрдаме на бекенд. После тоа имаме файлови, медија, содржини, менеджирање, еден тон работи. Мора да го направиме фронтендот, ама сета таа одговорност за сета тоа менеджирање, кој е каде ќе оде, сето оде на бекендот. Окей, okay, значи како обично правиме бекенди, ова е некои 10 чекори, 9-10 чекори кои што се отприлика како генерално правиме бекенди, не се be all end all за бекенд девелопмент, ама се отприлика тука некаде. Значи прво гледаме кои ни се потребите на апликацијата. Правиме некои си дата модел и не ми ги взимајте здраво за готово чекорите, може нешто сум поместил не се кајчи, па не е небитно, ама тие се сума сумарам. Бираме некои database систем, бираме некој ORM, затоа што знаеме дека SQL injection е лоша работа и е решен проблем, па не треба да се замараме со тоа. Сме го направиле моделот, супер, сега треба да го пренесеме од тоа во database табели или модели на нашиот бекенд. Бираме некоја веб фреймворк или библиотека, дали ќе биде Express за нешто по-минималистичко или ќе биде Nest.js за нешто малце по-спаковано како пакетче. Па правиме рути, па правиме user management, сетираме автентикација, авторизација и така натаму и така натаму. Е сега, дали секогаш дата моделот го погодуваме од почеток? Дали тоа што е потребата на апликацијата сме измоделирале точно од прва? Веројатно не. Веројатно тоа трпи промени со тек на време. Особено на старт. Особено на старт имаме многу големи промени, многу голема итерација. И тука, кога имате нестабилен дата модел, тоа значи дека имате многу големи промени во базата цело време.
зборувам за девелопмент време. И често се прават промени. Тоа значи најчесто дека или правите некои миграции, или правите drop table, ајде одново сид, па да видиме што се случува. И што се случува тоа, тоа е отприлика што се случува кога се смене моделот. Остануваш што правиме со контент. Нашата апликација не е ништо, ако немаме ние сме направиле модел, супер, се отприлика треба да биде представено ОК. Ама што правиме со содржините? Супер, го направиме бекендот. Та веројатно треба да направиме некој админ панел или некој менеджмент интерфейс или што и да. Тоа се време и ресурси кои што цело време ги миниме. Дали правите нов проект или сте наследиле некој, некој веројатно требало да го да седне и да направи некој си админ панел за да менеджирате дата. И сите овие чекори ги поминал. Е сега. Да ви го представам малку Strapi. Јас ќе искористам едно кратко видео тука додека зборувам за што е Strapi. Да видите отприлик како функционира, многу раф, после ќе седнеме малку заедно да направиме нешто. Окей. Okay. Значи да се надеваме дека интернетот е окей. Okay. Значи Strapi изгледа вака. Не го гледате видеото, не е толку битно, може да го видите на која секунда, да видите што се случува. Strapi уствари се рекламира како headless CMS. Тоа е headless content management систем. Ама Strapi всушност е малце повеќе од тоа, затоа што Strapi може да го гледате многу лесно како уште еден backend framework, што уште повише батерии. Значи ако беше на Никола на SJS презентацијата беше, рековме дека има шпагети и има пакетче, ова е уште поголемо пакетче со многу работи во него. Како no, the gift that keeps on giving. Упс, добро, окей. Добро. Има се во него, буквално. Значи имате автентикација, авторизација, цел контент менеджмент, јас ќе оставам ова да биде на луп, додека зборувам, да се дешава нешто. Значи имате многу лесен контент тип билдер, кај што може да направите било каков контент. Чекаш, што зборувам, може да почнеме нешто да правиме. Ајде. Е сега. Јас пошто немав многу доверба во интернетот тука, овој чекор само ви го ставив тука како скриншот и ќе почнеме од таму. Ајде да направиме, јас го викам брувери, да биде некој beer rating up. Окей. Okay. Ќе почнеме од тука, фронтен не го гледайте, тоа е за после како изненадување. Ова е структурата која што Strapi нас не генерира. Не е нешто комплицирано, нема многу фолдери, нема многу файлови. Него е буквално што би имале вие, ако почнете од Express, му да дадете Object Relation Mapper, некој ORM, дали Next.js, дали нешто друго. Некаде чешувате конфиг, така, со сите ваши информации. Имате source folder, со пак API рути и сето тоа. И тоа е тоа, имате package.json, the end, тоа е буквално вашата апликација. Public folder-от, нели све како за статички ресурси или upload или што и да е. Е сега. Каде е интересното за Strapi? Интересното за Strapi е што откога ќе го изгенерира оваа структура, package.json ви генерира неколку скрипти, кои што може да ги искористиме. Значи develop, за кое што го користите за девелопирање, имате start, за да стартните апликацијата во production или не во production. Ви кажам што е разликата кога ќе го стартнам. И Strapi кое што е уствари шорткат до целој тулот на Strapi. Од депенденција нема ништо, има неколку пакети кои што Strapi ги нуди out of the box. Е сега, иницијално генерирано како quick start, Strapi ни е обична Node.js апликација. Во позадина користи кола, Никола е излиста како една од алтернативите на Fastify, на Express, во тој фанзон на фреймворковија. Каде што имаме доста минималистички пристап за веб девелопмент. И Strapi е буквално само тоа, плюс Next.js, плюс многу Glue, многу лепак и многу размислување и структура, за да вие можете да развивате апликации многу брзо. Е сега, јас ќе ја извршам само да померам девелоп. И ќе се случи нешто многу интересно. Ми стартна апликација, добро. Ако одам на Local Hosternet 37, многу убав порт, ќе ми се отвори ова. Ова само значи дека мојата Strapi апликација е спремна. Одам во админ панелот. Иницијално треба да креирате юзер, тој чекор ми е скокнат тука за секој случај. И сега имаме админ панел. Значи ова не е само некој безврскав админ панел, како ако имате пример, веројатно некој од вас има искуство со Django. Django има нели админ панел, ама разлика од Django ова е многу по
напредно би рекол. Много по-флексибилно, много повече опции има от Django Income Framework за Web Development до Python. Не би трябвало да го сборя много на Beer.js, само добро. Може на Beer.py. Окей. Okay. Сега. Значи имаме тук генерално няколко секции. Имаме Content Manager, къде що ни е CMS делът на Strapi. Имаме Content Type Builder, къде що ни е Development делът на Strapi. Media Library, къде що може да менеджираме контент. Плагини, кои ни са плагините инсталирани на Strapi. Ова са обични NPM пакети, кои що директно се плагат в нашата апликация. Marketplace. Няма нищо посебно тук, буквално само copy install command ви генерира някой си YARNAD и това е това. Така лодъците пакети в Strapi. И settings, къде ще може да управляваме с нашите конфигурации за апликацията. Значи, out of the box имаме, що рековме, имаме авторизация, имаме рути, имаме един тон други работи, които ще може да ги изкористим. Дори интернационализация, значи превод на съдържините, които ще ги правим. И аз би почнал с Content Type Builder отправо. От пакетът, който ще го стартнем, от Quick Start на Strapi, всеки ще ни креира една... значи, овде тук типовите се делат на Collection Type, кои ще ни се... Значи, най-често, кои ги гледаме модели наши, къде ще генерално гледат като табела от ствари, кои ще трябва да се користат. Имаме сингъл типови, които ще са буквално само една работа, една инстанция от обектът може да имат и има компоненти, които ще са обекти, които ще може да живеят като дел от другите модели. Аз ще се фокусирам в главно на collection type денес и за да изкрираме нашата brewery апликация за рейтинг на пиво, трябва да изкрираме няколко контент тайпове. От десно тук може да го видите моделът вече по стоечки на... Който генерира Strapi, има username, email и нивните типови на овие полиня. В позадина ова out of the box вода в SQLite, ама това ако го вземите по-сценичната рута за генериране на template, може да смените да биде било кой генерално, било кой SQL сервер. Mongo беше поддържано до версия 3, сега версия 4 вече не е. Окей, okay. Значи имаме полиния, може да имат било кой тип и може да имаме дори и релации. Значи гледате така, юзерите имат релация с role, къде що може да менеджираме ние како изгледа. Буквално имаме user management и role management out of the box. Сега, айде да креираме една нова колекция. Ало? Значи, за beer rating апликация ни трябва първо що? Ни трябва първо пиво. Ще речем дека нашият модел или content type, че ни се вика beer. И гледате от десно отствари дека от старта имаме API ID, както че ни се вика това API. Има singular и plural, значи beer е singular, beer се plural. Тук е много корисна функционалност, която ще... Вероятно много пъти сте морали да я направите е цел draft publish систем. Значи подръжините, които ще го менеджираме в Strapi, не мора да бидат кликам save, отма имам на production, не мора да е това така. Едноставно може да имаме draft publish систем, който ще може да отлучиме дали сакаме сега или после на кое време да обявиме съдържината. И исто така може да включим интернационализация за превод на съдържините. Сега за сега аз ще го оставам вака, нека има draft publish систем, защо да не. И кликнам Continue. После това позадина се смени пейджът, сега сме го едитираме типът beer. Beerът ке ни има име, което ще биде string, отбрав текст. Има отписи за short и long. Ова зависи како че се складира в базата. Значи short текст ни го индексира и може да сърчаме по него out of the box, а long текст ни е по-голема съдържина, кои шо не се сърчат. Окей. Okay. Това е това, required може да го оставим за прикриране да ни пръли error, за да направи някои основни валидации. Овие тук settings може да ги конфигурираме, дали ова че не биде уникатно, дали че не би има maximum length, minimum length и дали че биде приватно. Да биде приватно значи дека в API респонсът, който ще го имаме, няма да се врача това поле. Okay. Имаме име и кликна в Save. Окей. Okay. Когато кликнете Save, Strapi всъщност е много интересно, що ви прави не е някаква магия областта, ще го правим. Извинувам.
Туку секој едит што го правиме на контент типовите тука се пресликува во промена на нашата содржина, значи генерира схема која што опишува како не изгледа нас моделот, буквално само метадата содржа. Не генерира контролер, кој што out of the box е буквално само тоа што го Strapi го вика core контролер, кој што може после да го екстендаме ние за дополнителни функционалности. И всеки имаме рути, кои што се исто out of the box, тие што Strapi ке не ги креира. И ви ги покажам после како тоа би изгледало. Окей. Okay. Значи, освен името може да ставиме некој description, малце повише за пивото, тоа ќе го ставиме да биде long text. Description, добро. И може да му ставиме слика. Значи, во овие полинјата, јас сваќам дека скокнав у ствари неколку чекори, не ви објаснав кои се. Значи, имаме текст, имаме имейл, ова е пак текст само со пуст валидација. Rich text е исто интересно поле кое што по едитингот на контент менеджмент делот ќе ни, ни даде у ствари what you see is what you get editor. Некој кој што може да ни даде пример да ги редитираме содржините малце по-богато, да ставаме слики, да редитираме формат и слично. Нас тука ни е много битно да ставиме слика, значи имаме тука и медиа, out of the box не реков ми има медиа лайбри. Медиа лайбри ќе изберам само дека сакам медиа поле едно, кога го крстам image и кога ставам single media, затоа што сакам само една слика да има пивото. Окей, ова ќе го зачувам и сега како да, што реков нели, сакаме да биде за рейтинг. За рейтинг апликација. Јас се извинувам за кашлањето, малку ми е слабо гръвото. И ќе додам уште неколку полиња кои што ќе бидат рейтинг, кои што ми е integer и number of ratings, за да знаеме колку пати юзерите го ранговале ова пиво. По-убаво програмирам тресан, верите. Се убив од програмирање од прегеска, само кликам тука, кликам таму. Само се пише кодот. Знаете како GitHub Copilot, ама ова е по-добро. Че го најдеш од лево, че го најдеш од десно. Окей. Okay. Освен за пиво, ќе направиме едно и за ревју. Исто, иста шема, ревју, ревјус, continue. И имаме што? И имаме контент за ревјуто. Така. И имаме имам исто рейтинг. Фал. И имаме рейтинг. Добро. Хајде. На здравје. Лизга. Ништо нема. Така. И значи за ревјуто реков ми имаме контент, имаме рейтинг и многу битно да знаеме за кој пиво е. Одиме во relation и тука веќе може да направиме релација меѓу еден и друг модел. Значи имаме овоа лево ни е моделот кој што сега го едитираме, десно ни е со кој сакаме да направиме релација. Пошто имаме сега само еден модел, автоматски ми го селектираме, може да избереме и друг. И тука имаме опција да одбериме која релација сакаме да од. Се надавам се чита. Имаме буквално сите видови на релации, Strapi знае како да ги направи. Може да одбериме дека ревју има едно пиво, така? Дека ревју има и припаѓа на едно пиво, така? Дека припаѓа на многу пива, ревјуто што не е точно. Или пивото дека има многу ревју. И има тука исто дека ова е many to many релација. Дека има и припаѓа на многу ревјуа, што исто не е точно. Ревјуто има многу пива, исто така не е точно. Значи, нас најмногу ни одговара дека пивото има многу ревјуа. Така, што ќе речемо од тука, пишувам како сакам да се вика полето. Значи, во ревјуто сакам полето да се вика beer, во пивото сакам ревјус. Финиш и тоа е тоа.
Сега, верували или не, со ова имаме цел API, цел бекенд за нашата апликација. Значи, една работа која што мора да направам пред да ви покажам како изгледа ова сето, е да одам тука во, во roles, овие са ролите на нашата, на нашата апликација, и морам да ги сменам пермисиите за да може да ви го покажам API-то. Сега за сега, пошто сме на Beer.js, имаме пиво и за пермисии, не се замараме, имаме сите права за public. Супер, окей. 127001. Окей, значи айде да дадаме едно пиво. Аз тука имам некоя колекция от пива, дойдов спремен. И само че правам copy-paste. Не съм много по пивото, не ме тепайте тука, знам да късите сте пиваши. Ще си копирам. От кавалерите съм по ракията. Добре, че да видам сега дали че найдам сликата. Admor Assets. Downloads нещо, beer files. Кое беше? Ова беше? Ова беше. Супер. Upload one asset, finish, готово. Рейтинг ще му ставим 0 от старт, пошто забравив да ставам дефолтни вредности. Save, publish. Е сега, пошто забравив да ставам дефолтни вредности, може да се вратам комотно назад, така. Во пивото, да одам на рейтинг, да одам во advanced settings, да ставам default value 0 и на ова и на number of ratings. Не ми замерувайте за моделирането на податъци, не е битно го моделирав си нойче, така да. Окей, е сега, кридав, тука има в admin панел, отидав create new entry, си внесив податъци, можам да го едитирам пивото, можам да го гледам, ама не ми е ова много битно, освен ако нямам API. API-то ни е следното, значи 1337 slash API slash beers. Толкова, ето го API-то. Много интересна работа е, што ова е доста интересна структура која што API-то ја користи. Всъщност се вика JSON API и тоа е спецификација која што Strapi ја следи. Што тоа значи дека сите API-а ни се многу-многу интуитивно именувани. И може да го вземем ова slash API slash beers, може да одам slash reviews. Така. Целата структура на API-то е много убаво дефинирана, убаво структурирана и во документацијата е много убаво објасната. И е много интуитивно, ако знаеш како се вика API-то, да можеш да извлечеш било што за него. Е сега гледате тука, дека имаме име, имаме create date, publish date, блаблаблабла, сета тоа. Сите наши податци кои што ги внесивме, ама нямаме медиа, значи нямаме сликата. Затоа имаме нещо што се вика populate. Кое што е query параметр, кое што Strapi ни го нуди, за да може да популираме, пример, некои релации. Пошто, иако не го гледаме тоа, овоа линкот меѓу пивото и сликата е всушност релација. И ќе му речем само populate image. Бам, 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 ева сликата. И не само тоа, не направивме ништо, ама имаме автоматска оптимизација, значи имаме различни големини на сликата. Јас ја аплодирав една големина, Strapi ми направи неколку копии. Направив? Добро, тука сум, негде. Случив? Ево. Имаме некоја оптимизација, имаме метадата за сликата, што реално имате многу работа за да го направите вие тоа. Или поможеш се многу брзи, не знам. Е сега. Може да му додам ревју, додам во Content Type Manager, додам во Create New Entity, да внесам многу добро пиво и јас сум многу креативен и ќе му ставам 10. Ева го за кое пиво е, save, publish. Се враќам тука, нема reviews, го вадам од populate image, пишам reviews, ева ми ги reviews. Много едноставно, ако сакам и image reviews, ставам запирка, ева ми image reviews. Топ. Е сега, овоа, out of the box, е многу интересно, затоа што имате не само... Не само get, немате само querying, имате буквално било што, значи има сите методи и ви ги генерира автоматски. И аз да ви го покажам тоа, би направил нещо друго, би извршил ова Strapi командата и че инсталираме плагин, валя, не, грешка, фолдер. Да се надеваме дека интернетът е окей, че инсталира неколку депенденсија, че ми го извръзе плагинот во мојата апликација. И ако се е окей тука, би требало да имаме целостна документација за нашето API, сега ще го направим. Иде полека ова.
Јас затоа, у ствари, имав спремен стартап проект, пошто знам дека обично така ова доба. Додека го правиме тоа, може да ја покажем и неколку други интересни работи, кои што се, например, за филтрирање. Додека се инсталира тоа. Или, може да ја го покажем фронтенда, што го спремим за ова. Одиме во брувери. Фронтенд, сето ова ќе биде на GitHub, само да го напишам ритмито, за да не биде без врска. Ева го бекендот. Ако сум го измоделирал истиот модел, ќе работе. Ако не, го исклучив апито, бре. Добро, у меѓувреме заврши ова. Пак да го стартнеме админ панелот и сега би требало да имаме документација. Ајде да видиме. Slash documentation. Има ли нешто? Има. Има get, има post, има get за еден, има put за еден, има delete за еден. Од се по нешто. Ама тоа не е се. Нема шо нема. Ако се јавите во наредните 5 минути, може да извршим уште една команда. И да инсталирам GraphQL. Озбилно. Пак идеме на исто, пак идеме на... Ајде да ви покажам документацијата, па што не ви ја покажам. Значи имаме буквално се. Дори ако си направите ваши, нешто не спомнава е многу битно. Сите овие ствари што ги гледате тука, сите рути што ги генерира Strapi, свободно може да си направите ваши, не ви спречува никој. Може да си направите ваши рути, може да ставите полиси за авторизација, за да авторизирате колку пристап има, кој юзер е, буквално сите тие работи, може да си дефинирате middleware за што ви душа сака. И имате нели user management авторизација, out of the box, сите тие информации за юзерот ги имате. Многу интересно што исто го испуштив, пошто има API токени, кои што може да си го користите за конзумирање на вашето API, за пример, не юзери кои сакате да го конзумират вашето API. И исто многу интересно е што имате логин провайдери за, па ова е се што постои, мислам дека, апсолутно се што постои. Така што може да направите логин со whatever, има се. Има Alt Zero, има Cas, има Cognito, Discord, email, што друго ви треба, не знам. У меѓувреме заврши GraphQL. Ајде видиме што се случи со тоа. Не знам дали се релодира само серверот. Да пробаме. Localhost, GraphQL. Оп, GraphQL. Добро. Да напишеме едно query на слепа. И, чек, имате тука нешто интересно исто. Пак документација. А не сум пишал ни код. Имате документација за било шо, може да ја разгледате схемата, како што е се дефинирано, кои типови се. Инако колку и да направите контент тајпови, колку и релации да измоделирате, тука ќе ги имате пак. Не се само за тие на Strapi, него буквално било шо. Окей. Рековме, зум. Ајде зум. Окей, вака. Сега нема да се гледа ништо, ама верујте ми дека има схема од десно. Окей, query пива, јас отприлика реков интуитивно е, има autocomplete, ќе пробам на слепо да направам нешто. Дајме ги сите пива и за сите пива што имавме? Имавме ID, има дата, пошто иста структура е како REST API-то со JSON API. Имаме дата, после во него имаме attributes, така? Attributes имаме ID, ај само ID да вратиме да видим дали работа ова. Работа. Има за пивото друго? Атрибути. Name, description, супер. Оп, ево. Буквално цел GraphQL querying support имате со мутации, со кверија, со се. Не знам толку GraphQL querying на памет за да ви пишам мутации сега, ама верујте ми дека работат. Може сликата да земеме, пак дата, пак attributes, URL. Еве и сликата и тоа се сите податци што мене би ми требале за фронтенд, например. Кај сме вече кај фронтенд, од кај беше? Ево го. Еве ми го пивото. Супер. Да дадаме ново пиво. Ајде скопско. Имаме ли скопско тука? Чекай бе, крали Марко имаме.
Ама не е било кое. Ево, крали Марко. Ова е пиво за сва времена, за цело време, за секој ден. Добро, може да видиме и пример деталите, да ги видиме за пивото, може да дадаме ревю, ще му ставиме петча. Я не знам колко време имам, дали имам още време? Добро. Пет, десет. Опа. Добро. Окей, okay, инако му дадив на Андрей да се чепка на фронтендът и ми го сменил минимумът и максимумът, така да. До пет ли? Брат, импутът си го направил лошо. Добро. Окей, okay, ева го, има 5 и 2. Е сега, нещо сакава да го покажам. Се надявам дека че я памтам синтаксата, убава за да го направим това. Може да отидем в API, в Beer, Content Types. И тука може да направим еден Lifecycle Stays. Да, Strapi има и Lifecycle Eventи. Може да направим Export Default, еден обект да експортираме и може да ставим After Create. Добро. After Create, ще ставим еден метод, нови обект и да видим. Хайде да видим дали че ми изпечата нещо. Би трябвало ова сега, ако Strapi найде в фолдерът Content Types, Lifecycle Stays, в ови случай пише TypeScript, и ако експортираме тук обект со имената на Lifecycle Eventите, които ще ги поддържува Strapi, би трябвало да ми го повика овој. Што сакам да направим сега е уствари да ги изкалкулираме рейтингот на пивата, средната вредност на оцените от сите ревюа. За него калкулираме тоа цело време, но го буквално да се чува в база. Това е най-прост пример, што може да го направим. Айде да видим първо дали работа ова After Create. Ама грешка сум, треба да оде на ревю. After Create на ревю. Ай, видим се. Добро. Сега, когато ще сабмитирам ревю, трябва да работя. Работа ли? After Create. Айде се отворим на Google. Добро, че отворим документация, бе. Да не се лажим, сито отваряте документация. Добро. Module Experts. Content Types API name, Lifecycle Stays. Добро. А, чеки, па работе, шо правам? Оти не ми кажувате. Не е зумирано, а? Добро. Ставим еден евент, да видим шо има в евентот, пошо аз сум исто. Много бало дебагирам со консол логови. Да видим шо има. Дечки, ако нямам време, кај ще? Добро. Окей, okay. Значи имаме неколку работи в овој евент. Инако Strapi TypeScript му е ново у животот, до верзија 3 беше чисто JavaScript, сега имат некој сапорт, ама не е целосен, така шо не сум видел уште документација за типовите на овие евенти, така шо console logitis. Значи имаме модел, за кој модел се работи. Имаме params, во state би имале кој юзер ни, ако имавме юзери, имаме моментално free for all. Окей, okay, имаме параметри. Значи ова е параметрите кои шо били искористени за да се креира новиот објект. И сега, за да ги изкалкулирам јас се ствари ревюата, мене ми треба да ги земам сите ревюа, after create на едно ревю, треба да ги земам сите ревюа за ова пиво. Тоа ќе го направиме така, што reviews е еднакво на await strapi. Ей, има typesyncs. Има едно што се вика entity service, кое што ми дава out of the box да кверирам било кој Strapi модел. Ние да речеме find, Copilot може да ми даде грешка с сугестии, така шо не му замерувайте. У ствари, рутата е API, па review, па review. По точка тук. И сега тук би требало да му дадеме само filters и да речеме каде што beer е event params beer. Ще го гледаме. Event data, event params data. Beer. Окей, okay, ајде видиме дали тоа работа прво. Не знам да користам дебагер. Фала, гледа некој.
А, wait, нема без async. Го крашна в Strapi. Идеме пак. Айде, after create. Направи сега. Fresh, type error. Find many. Гледате Copilot не е толкова паметен. Сега? Кай на Destructor property? Кай на... API review. Беса. Уу, супер, еве ги сите ревю. Аплауз че имамо. Много бол ми дойди вака, кога аплодирате сите. Айде да видим... Ей! Copilot ми изпрограмира average rating. Айде да видим дали е точен. Да. Си ги вреде $13 месечно. Да му веруваме дека е тоа. Айде да видим една бързинка само. От прилика тоа е тоа, мислам дека. Окей, и сега изкалкулираме, изпрограмираме калкулација на average rating. Много добро програмираме, кликам едно и се дешава. И еве, Copilot пак ми аутокомплитува все што ми треба у ствари. Дата. Сакаме да направиме апдейт, сакаме да го апдейтираме. Пивото со ID, event, params, data, beer. И да речеме rating ни е average rating, number of ratings ни е reviews length. Ајде видиме. До сега пивото нема нещо много рейтинзи. Не му се калкулираше ништо, го видов се тоа и во... Може да го видите тоа и во апито ствари. Да видиме каде е. Beer. Аз зезнах нещо. Average rating. Каде е синтаксата грешка? А, функция ова, бе, повикуваме функция тука. Айде сега. Да, немат ни рейтинг, ни number of ratings, ама сега, кога ще субмитнам ревю со петка, крали Марко ще добие рейтинг. Ако сме направили сега, ще трябва. Не. Рейтинг, number of ratings, трябва да окей. Console log debugging. Дечки, ай помогнете ми бе? Ай пак до документација на брзинка. Идеме модел си имаме. Ева го entity service API CRUD. Ајде видиме апдейт. Добро, па добро сум. Окей, okay. Ще го дропнам ова, да не добегирам сега остатокот, да ви кажам уште нещо натаму, да си ја довршам. Ај да проверам у ствари, да, управо си. Не бе, нещо не се апдейтира, само зашто. Рейтинг се вика така? Да, number of ratings се вика, да. Едене. Ево го едито. Како? Number of ratings, reviews length. Ама не ми не логира ништо тука. Чекай да пробам да стартам.
Абе, знаете шо? Шо се замерам, чекам. Yes. Айде вак. Айде так, айде са. Още една минута. Айде да видим са. Крали Марко проблеми не прави. Опа! Частам пиво за ако дойде някой после ова, го изгледа и ми найде шо е проблемът стварно. Защо нещо е мало, ама тоа е демо мод. After create, исто буквално само деконструира на обектот, това е по дома, ще си го пишев. Окей, okay, тоа е тоа генерално. Поената беше дека може да одиме колко сакаме надоле. Презентацијски проблеми, ама нема ни врска. Окей. Okay. Завратиме малко на презентацијата. Се надавам дека ова последното не ве много демотивира за Strapi, ама генерално проблемот е до мене и с презентацијата моментално. Значи Strapi во колдкема го користиме вече много време. От почетокот, от бета. Имаме доста апликации, които не са во продакшн моментално, нашата страна, Министерство за надворешни работи исто некако от слета. Inclusive Docs, едно от продукти, които го работиме доста дълго време, го направив миграция в Strapi, затова ще е много полезно, много, много корисно и може много бързо да направим. Дори може да направите транзиция от постоечка апликация, да го направите истият модел, датата само да трансферирате и да ви работи. Bisforall и моментално исто работиме на продукт, който се вика Lista. Които работат и са стабилни вече доста, доста време. Некъде от 2019-та, от почетоците на Strapi до сега и шипаме апликации в продакшн без някои проблеми. На него сме дори и контрибуирали доста код, доста пиари и сме доста активни в комьюнити на Strapi, така що се докажало како доста добър избор до сега. Ви благодарам за вниманието, дечки. Това е се. Прашения. Здраво, фала много. Супер беше топ, значи не се замарай, лайв кодинг топ е све. Имам прашање. Што се деша со миграција понатаму? Пушташ код на продакшн, сервер, 3000 глупости и правиме нов апдейт. Што се деша со миграцијите понатаму? Како се извршува? Што си направил генерално? Знаеш што си направил? Ако избришиш поле, ще си избриша полето, ако си направил генерално, тоа треба да биде. Тоа е нещо, което трябва да внимаваш ти како девелопер и со твоја апликација и со било која друга. Кога имаш вече постоечки системи во продакшн, треба малко да размислиш за како ги правиш промените на схемата, секако. Без разлика дали е тоа Node.js или некоја Barebones фреймворк или Strapi, промена на дата е промена на дата, а промена на структура е деструктивна операција најчесто. Така што деструктивните операции се деструктивни и генерално ја би правил пример ново поле па да мигрираш дата и твоја е за начинот на кој што би го правил тоа. Така, има некој начин како се прати емиграција во поле во самиот Strapi или треба нешто плюс да се направи? Има плагин за миграција, инако за промените, како например за ако го смените схема или нешто такво, не правите буквално ништо, сето си го хендла автоматски. Си правят дифинг на схемата и знае точно што се сменило и како да аплицира таа промена и на датабейс модела. Супер, хвала. Здраво, би сакал да прашам, нели покрај сите овие функционалности, ова магија шо нели Strapi, што би извел ти од твоје лично искуство као негативност? Као негативност? Искрено, најискрено, според мене нема многу, пошто буквално е кога Next.js и многу глу. Негативността би била веројатно недостаткот на доволно TypeScript моментално. Конкретно тоа ме интересираше како недостаток, но мора екстремна негативност. Да, недостаток. Негативността би била тоа, нешто би било
било која негативност е многу минимална за тоа што може буквално да си направиш било што, да си надоградиш open source, може било што да правиш. Една од негативностите е за тоа што е open source, ама open core, знаат малку Strapi да бидат, да заклучат некои фичери кои што се позади, да речеме, некоја enterprise лиценца. Ама не е битно за тоа што open source продуктот е целосно отворен, може било што да наградите, може било што да направите през него. Имате лимитација за роли, направите си ваш role system, не е проблем. У секој случај е многу голем, големо ниво над, било што што е минимално. Океј, следно прашање од мене. Дали сите у Code Camp сте кавадарчани? Пошти прошлиот презентер Лазе беше исто од кавадарци. Голем процент. Голем процент. Супер, не, шала на... Шала на страна Скопје, мислам дека доминира моментално, ама не има доста. Не имаше повеќе, мислам, не имаше повеќе, ама сега Скопјани го зголемија процентот. Не, добро. До вистинското прашање, дечкото пред мене исто ми го постави кој се даунсайз, пошто све изгледаше перфект на презентацијата. Ама исто сакам да те прашам, не, окей, мислам го одговори, нема да се дуплицирам. Имав уште едно прашање, дали некоја екстензија користиш за аутокомплит или доаѓа out of the box со само да Strapi? Аутокомплит мислиш на кодот? Да, во Visual Studio Code. GitHub Copilot. Се сам праве. Strapi се сам праве за генерирање на код, GitHub Copilot дополнува со грешки. Добро, фала ти. Се прави паметен. Океј, okay, друг некој некој прашање? Океј, okay, okay, ако нема... има, супер. Здраво, ти благодарам на одличната презентација. Имам неколку прашања, ама се надевам кратки. Видов дека имавме неколку одредени полиња, имидж, медија, текст. Дали има можност за кастом полиња или само со тие сме ограничени? Апсолутно има опција за кастом полиња, дури... На некој начин се има опција буквално да направите било каква кастомизација и на админ панелот и како изгледат тие полиња, нивната репрезентација, нивниот едитор и било што. Со компоненти може да изведете било каков пример, да измоделирате некој дата тип кој што може да го искористите како кастом поле, да речеме. И е доста флексибилно за тоа. Сите типови од база кои што би ги дало и плюс вече репрезентирани. Се друго би било мобил само надградба на моделот. Океј, приметив на секој сејвна колекција дека пишуваше сервер из рестартинг. Како работи тоа со повеќе корисници на системот? Не, тоа е само испуштив, реков дека ќе ви кажам, не ви кажам. Ако отворив package.json имаше неколку скрипти, имаше старт, имаше develop и build бла-бла-бла сета. Разликата е тука што овој контент тип билдер е достапен само за време на девелопмент и само за буквално само додека пишувате код. Која е стартата апликација да речеме на сервер или во продакшн, имате npm start кој што го старта во ефективно не edit immutable мод на за самиот модел. Тоа што е и само може да менаџирате содржини. Последно прашање ветувам. Генерираниот код од Strapi, дали е maintainable, дали е наменет да се модифицира или девелопментот генерално е преку life cycles? Не, јас не ви го покажав тоа затоа што стварно нема време. Ама може да правите контролерите, да ги екстендате, да правите ваши контролери, да правите ваши рути, да правите ваши полиси, middleware-ови, буквално било шо што би можеле да го правите во Nest или во било кој друг фреймворк. Слободата е ваша, како тоа што го структурирате, може да ги екстендате нивните рути, може да правите custom рути, како ви душа сака. За да користите пример некои библиотеки или фреймворкови, npm пакет инсталира и обичен JavaScript, TypeScript, може да правиш буквално што сакаш. Хвала ти. Или брал за презентацијата, ја имам прашање дали работа само со SQL или може и NoSQL да се користат? Тоа го спомнах. До верзија 3 работеше и со Mongo. После верзија 3 работи само со SQL ради тоа што требаше да мейнтейнат два database конектори и сите кверинја и сите модели да ги мейнтейнат два пати ефективно. Така што сега моментално е само буквално само со SQL, затоа што упозадино користите Next, дури како што реков. Може да одите колку длабоко сакате, може да земите инстанца од конекцијата од база од Next, да правите се што можете и со Next. Да. Thank you.
Ај уште еден, пошто видов дека има заинтересиран. Брзо прашање ќе видов. Здраво, Илија. Дали постои во Strapi можност за мултитенант имплементација и ако да, дали си конфигурирал такво нешто? Фала. Мултитенант ќе постои ако го направите да постои. Ние го имаме направено за неколку апликации веќе и Inclusive Docs е исто мултитенант апликација, ама тоа е оставено на вас за да си го имплементирате со вашиот модел. Нема нешто во Strapi што би направило да биде мултитенант out of the box. Ама вие имате цела слобода да структурирате вашата апликација и вашиот модел за да биде мултитенант. Уште нешто сакав да кажам е дека сега пробајте, пошто изгенерировме Swagger, нели, со една команда, следната презентација е баш за Swagger и за OpenAPI. Може да го замислувате дека истото што го имаме изгенерирано од Strapi е апликабилно и за следната презентација.